Растнат граѓанските хипотекарни задолжувања. За само три месеца од оваа година тие по овој основ кај банките заложиле имот во вредност од 326 милиони евра. Во периодот јануари-март 2024 година се запишани товари врз недвижностите во вкупен број од 1953 и со вкупна вредност од 326 милиони евра. Стои во извештајот на Катастар за првиот квартал од 2024 година. Со детален поглед во извештајот за истите месеци претходно, ќе се забележи дека има намалување на бројот на објектите кои се ставаат под хипотека. Иако минатата година во првите три месеци биле запишани помалку објекти, сепак годините претходно имало многу повеќе имоти врз кои е запишана хипотека. Па така, лани под хипотека биле ставени 1670 станови, чија вредност надминува 220 милиони евра. Во периодот јануари-март 2023 година се запишани 1670 хипотеки во вредност од 229 милиони евра. Се посочува во извештаите на Катастар. Ова укажува дека, иако бројот на имоти ставени под хипотека се намалува, но нивната вредност значително пораснала, што секако се должи на растот на цените на недвижнините кои беа регистрирани во нашата земја последниве години.